Денес го празнуваме празникот Успение на Пресвета Богородица, еден од поголемите празници во православната црква. Би напоменал дека секој еден кој што треба да зборува за Пресветата Владичица се наоѓа во една позиција каде што треба да зборува за некој совршен човек пред се, познавајќи си својата духовна состојба. Навистина може би сум недостоен за да изречам било каков збор повеќе за нејзе. Но тоа е пред се онаа кој што станува садот кај што ќе биде сместен несместливиот наш Господ Исус Христос во низината утроба. Таа станува Богородица, се удостојува да биде тоа пред се со својот живот. И таа е нашата застапничка молитвеница пред Бога, на која што можеме буквално да се обраќаме кон нејзе како кон својата родена мајка. Таа е она кој што го воспитувала и растела нашиот Господ Исус Христос, и на крајот, кога самиот Господ ги поднесува сите тие маки и страдања на крстот, тој не ја заборава нејзе и ја исполнува во целоста на пета Божја заповед, каде што се вели да ги почитуваме таткото свој и мајката своја, обраќајќи се кон својот ученик светиот апостол Јован Богослов, му вели: ова е твојата мајка сега, а на нејзе ова е твојот син. И така да свети Јован Богослов е оној кој што се грижи понатаму, ја прифаќа нејзе како своја мајка, и се грижи за нејзе до последниот момент од својот земен живот на Богородица. Таа постојано ги убедувала сите оние места каде што Господ ги посетувал и честопати се молела на Гециманската градина, кај што и тој се молел и така натаму, а незините молитви биле пред се за да што побрзо биде со својот син, односно со својот Господ. Значи, молела за незината смрт на некој начин човечка, така да кажем. И како што и во прв момент ја добива таа блага вест за зачнувањето од Светиот Дух, сега Светиот Архангел Гаврил, он истиот, со палмово гранче ја навестува незината смрт. Значи, дека по 3 дена и ќе се успокои. Во тој момент таа во цела своја радост сака повторно да ги види сите апостоли кои што биле распрскани низ целиот свет, и тоа е првото чудо кое веќе се случува во овој настан, каде што по Божја промисла сите апостоли биле со ангели донесени кај Богородица за да се исполни таа нејзина желба на некој начин. Сите, освен светиот апостол Тома, кој што всушност треба да биде и сведок за нешто друго понатаму. Значи, кога се упокојува Богородица, во целата таа поворка се случи уште едно чудо, каде што еден од, додека траева погребениот и поворката, еден еврејски свештеник сакал да го преврати одерот на Пресветата Владичица. Но ангел му ги одсекол неговите раце и по неговото покаяние тој поверувал во Христос и повторно бил исцелен. А по 3 дни свети апостол Тома, кога пристига, посакал да ја види Богородица, да се отвори гробот, тогаш била пронајдена само она плаштаница, на Богородица, омофорот нејзин. Тоа е накратко тој настан кој што всушност ние денеска го празнуваме и кој што од големо значење за нас православните христијани. Но имам уште една работа кој што сакам да напоменам, а тоа е дека сите ние кои што сме православни сакаме да на вистински најдостоен начин да го празнуваме настанот, тоа се случува доколку сме и причесници на самата литургија на тој ден и на тој настан. Затоа е потребно сите ние христијаните благодатно да бидеме присутни на настанот кој што го празнуваме и да ја почувствуваме таа благодат на конкретно на Успението Богородично. Потребно е да бидеме припремани во оној 2-неделен пост, кој што претходи на овој празник, да биде, значи да се пости според своите сили, телесни и духовни,
да бидеме исповедани и на крајот ете да се причестиме на литургијата.